Екипа во живо на тренингот на Белгиската фудбалска репрезентација. Пред малку селекторот Марк Вилмоц дозволи, комплетно го отвори тренингот за македонската спортска јавност. На изненадување на новинарите, се разбира, белгиците се подготвуваат за утрешниот надпревар со екипата и капитенот Винсент Компани, меѓутоа селекторот Вилмоц најави дека тој нема да биде подготвен за да го одигра утрешниот дуел, но истовремено истакна и дека има квалитетна замена за него. Најверојатно тоа ќе биде Даниел Ван Бајтен, кој ќе стартува во централниот дефанзивен ред. Секако најголема звезда на белгиците е Еден Азар, фудбалерот на Челси, кој ќе биде најголемата опасност по голот на Македонија. Меѓутоа, тука има уште неколку вистински звезди од англиската премиер лига. Вермален, Вертонген, тука е секако и вицелот Зенит, Фелаини, голем број на квалитетни фудбалери со кои што располага белгискиот селектор Марк Вилмоц. Секако, кога гостува една така квалитетна селекција, огромен е интересот и од новинарите. 40-тина новинари од Белгија допатува во Скопје за да го проследат утрешниот надпревар, а и македонските новинари со интерес го следат отворениот тренинг на белгиската фудбалска репрезентација. Интересно е да се напомене дека Марк Вилмоц не чувствува притисок во пресрет на утрешниот дуел. Најави дека квалитетот е на страната на Белгија и доколку се оди според очекувањата, тој планира освојување на 3 бода од утрешниот дуел. Го следиме и голманот Куртоа, чувар на мрежата на Атлетико Мадрид, кој исто така на пресконференцијата која се одржа непосредно пред овој тренинг најави дека не стравува од македонските нападачи, дека квалитетот е на страната на Белгија и дека очекува триумф. Тука го завршуваме овој прилог за белгиската фудбалска репрезентација и се надеваме дека сепак утре вечер Македонија ќе се радува на нов триумф во квалификациите.